Со богата програма за дечињата, музика и едукација, денес се одбележа Денот на имунизацијата и во Штип. Под мотото „Имунизација придобивка за сите“, лекарите дадоа препораки и апел за вакцинација со цел да се спречат болестите кои се од висок ризик. Педијатрот Драгана Миновска-Рунтева посебно со совети за имунизација, бидејќи како што истакна за медиумите, истата е потребна за да децата стекнат имунитет кон болестите за кои сѐ уште нема лек или се со тешки последици. Европска недела на имунизација 2025 под мотото „Имунизација придобивка на сите“. Оваа година се одржува во периодот од 27 април до 3 мај. Сакаме да им дадеме важност на значењето на вакцините, како и нивната придобивка од самата имунизација во однос на болестите кои што немаат лек и исто така завршуваат со смртен исход. Имунизацијата е најважна алатка во спречувањето на глобалната епидемија. Значи, таа е потребна најмногу за тој пред време стекнат имунитет, кој што би го добиле со вакцина, а воедно по тој начин би создале имунитет кон одредена болест која што сѐ уште нема лек или пак која што има тешки, тоест тешки последици од самата болест. Како што се заболувања, тешки заболувања на централниот нервен систем, срцеви аномалии, на бели дробови кои што се од витално значење за организмот. Голем апел за да се вакцинираат децата упати и директорот на здравствениот дом во Штип Горан Андонов, истакнувајќи дека вакцините се безбедни и испитани од светските центри. Обично тоа се слави последната недела од месец април. Ние еве како институција го одбравме денешниот ден. Ги поканивме градинките, кои што се, нели, на општина Штип, големите групи од градинките, да земат учество во овој настан и мислам дека ќе помине сѐ во најдобар ред. Нашиот план е секогаш да бидеме во тренд со, нели, најновите вакцини, ги следиме трендовите, ги следиме препораките на Министерството за здравство. Нашите препораки како, нели, секогаш се родителите да ги вакцинираат своите деца, да не се плашат за, бидејќи тоа се, нели, безбедни вакцини, испитани од светски реномирани центри, и редовно да го следат календарот на имунизација. Колкава е свесноста од друга страна, еве, кај луѓето за да го прават тие вакцини? Па како што кажа докторката, на територија на општина Штип имаме добар задоволителен процент, значи некаде над 90% опфатеноста со вакцини, така да, еве, тоа е за поздравување, ги поздравувам граѓаните на општина Штип, бидејќи веруваат во вакцините, веруваат во нас како институција и, како што реков и претходно, тоа е за доброто на јавното здравје. Инаку настанот се одржа утринава на плоштадот во Штип, а истиот беше проследен со богата програма за дечињата. Присуствуваа и родители, баби, дедовци, како и градоначалникот Иван Јорданов заедно со претставниците на локалната самоуправа.